etnicitet Romanije vo Македонија. Стево Пендаровски. На сите жени и девојки го честитам. На целиот понежен полн го честитам празникот 8 март. Прво, да бидете убедени дека оставки овие нема да дадат. Тој е фикс. Ниједен од нив нема да даде оставка, веројатно две причини. Прво, затоа што се јон карактери. Нема да образ, нема да... Второ, не помалку важно, затоа што се убедени дека губењето на власта за дел од нив, се разбираме за сите од нив, ќе значи затвор. Губење на слобода. Можеме да има институционална раздрска на кризата, како што предлагаат некои, дури и од страна на опозицијата, да не зборувам за власта. Не може да има. Не затоа што ние не ги почитуваме институциите, ние во опозицијата. Јас денеска заедно со 4-5 мои другари бевме во јавното обвинителство за кое знаеме дека е тотално контролирана институција и поднесовме кримични пријави против оние кои незаконски не прислушкуваме. Затоа што сме длабоко во себе легалисти. Веруваме во законите. Меѓутоа, институциите ги прават луѓето, а ние многу добро знаеме, сите вие добро знаете, кој ги води клучните институции во оваа земја. Вие знаете дека ние имаме само формално јавен обвинител. Ние немаме јавено, ние имаме изметјар или слуга на два човека во врвот на власт. Ние имаме председатели на Врховен суд, имаме суди, меѓутоа тие не се суди во вистинска смисла на зборот, тие се изметјари, слуги на два човека во врвот на власт. Значи, тоа не е можно. Што е возможно? Само една разврска е возможна, само едно сценарио, ако сакаме да ја спасиме Македонија, бидејќи одиме кон работ на АПИС-ото. Можна е само политичка разврска. Ние сите мораме да инсистираме на еден облик на преодна влада, која барем во периодот од 6 до, од 3 до 6 месеци ќе ги исчисти малку работиве и ќе подготви терен за нови избори. Значи, внимавајте, таа влада не бараме да владее, ниту бараме таа влада да решава тешки проблеми. Таа влада нема да може да го решава проблемот со огромната сиромаштија. Таа влада нема да може да го решава проблемот со немањето демократија и слобода. Таа влада нема да го решава името сигурно. Таа влада нема да ја решава гигантската корупција, една секаде која е метастазирана во македонското општество. Просто затоа што нема мандат за тоа. Мандат за тоа се добива од граѓаните на избори. Но таа влада ќе мора да подготви амбиент за нормални избори во кои вашата волја нема да биде фалсификувана.